Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски ја прими вакцината против ковид-19. Посочи дека граѓанска должност е сите да пристапиме кон вакцинација, за што поскоро да излеземе од пандемијата. Нагласи дека сите вакцини се проверени и квалитетни и ги повика граѓаните да се вакцинираат. Спасовски се вакцинираше во Регионалниот центар за вакцинација во Куманово. Навистина, само вакцинацијата и имунизацијата на населението може да помогне да ја победиме оваа болест ковид-19 и затоа е многу важно сите граѓани од Куманово и од нашата земја што е можно во поголем број да се пријават за вакцинирање. Сакам да го изразам задоволството со тоа што граѓаните на Куманово има и добра пријавеност за вакцинирање. Меѓутоа, веќе и над 10% од населението на градот се имунизираше, што покажува на дело за една одговорност која што имаме и како град и како луѓе во делот на вакцинирањето. Првиот човек на македонската полиција изрази и благодарност до медицинските лица за спроведување на вакцинацијата. Вакцинацијата не е крај на борбата против ковид. Посебно во периодот после вакцинирањето треба да внимаваме повторно да ги почитуваме мерките за безбедност. Апелирам до граѓаните да ги почитуваме мерките на носење на заштитна опрема, одржување на растојание, мерките кои што ги пропишува владата. Сакам посебно да се заблагодарам на сите лекари, на сите медицински сестри, на целиот медицински персонал за борбата против ковид-19 во изминатиот период, да се заблагодарам на сите лекари и медицински персонал кои што учествуваат во имунизацијата на населението. Министерот за внатрешни работи се надева дека сите заеднички ќе придонесеме да се стави крај на пандемијата.